Градскиот кеј е символ на живот, движење и среќа. Верувам дека сите ќе се согласиме дека кејот може и мора да изгледа подобро. Тој треба да биде гордоста на нашиот град, не само простор покрај реката, туку вистинско живеалиште за луѓето. Во нашата програма предвидуваме проект River Urban Place, проект за современа урбанизација на кејот со кој создаваме уреден, безбеден и функционален простор за сите генерации. Со нов урбанистички план се овозможува изградба на ресторани, кафетерии, пешачки зони и зелени површини со модерен и атрактивен изглед. River Urban Place вклучува изградба на модерна пешачка и велосипедска патека, уредни зелени површини, а најважно од се, чиста и заштитена река, нешто што со години претставува проблем за градот. Рокот за реализација на овој проект е од 18 до 24 месеци, во зависност од фазите на планирање, инфраструктура и изградба, додека буџетот изнесува приближно од 10 до 15 милиони денари, вклучувајќи инфраструктурни работи, урбанистички адаптации и изградба на дел од објекти. Почитувани, River Urban Place не е само сон за убавина. Ова е проект за животен стандард, економија и иднина, каде кејот ќе стане центар за социјалниот и културниот живот. Место каде сите граѓани ќе се чувствуваат безбедно. Место каде ќе се сретнуваат семејства, спортисти и млади луѓе со нови идеи. Нашиот град, нашиот дом, заслужува ваква реалност. Со вашата поддршка на изборите за СДСМ и коалицијата ќе го претвориме кејот во символ на нова енергија за Куманово. Нашата визија е Куманово да биде вистински град на спортот, центар каде што секое дете, секој млад човек и секој рекреативец ќе има пристап до современи спортски објекти и можности. Во следниот период ќе вложуваме уште повеќе нови спортско-рекреативни комплекси и модерни игралишта во сите делови на градот, велосипедски трим патеки, стрит воркинг зони, адреналински парк за младите, проширување на програмата за стипендирање на талентирани спортисти и ученици, услови за спорт и рекреација во секое училиште и секоја функционална сала, уредени дворови и отворени училници. Целосно ќе ги реконструираме храмот на спортот Соколана, проект кој веќе е во тек. Ќе поставиме и нов систем за греење и ладење во спортската сала и соларни панели. Ќе извршиме реконструкција на спортски комплекси во поранешниот дом на АРМ, мултифункционално игралиште, опрема и трибини. Дополнително планираме реконструкција и доопремување на спортските сали во Основно училиште Крсте Мисирков, Кочо Рацин, Толи Зордомис, Бајрам Шабани, Наим Фрашери, како и нова сала во Основно училиште Карпош во Уминдол. Нашата заложба е спортот да биде достапен за сите деца, за млади, за професионалци и за постари генерации. Спортот обединува, гради тимски дух и не учи на фер игра. Куманово заслужува спортска инфраструктура која ќе одговара на неговиот потенцијал, спортските клубови кои ќе растат и ќе се натпреваруваат со најдобрите. Генерации што ќе израснат здрави, дисциплинирани и горди на својот град. Почитувани, Куманово ќе остане град на спортот. Тоа е нашата визија, наша цел, наша обврска. Заедно со младите, со клубовите, со спортските работници и со сите љубители на спортот, ќе продолжиме да го градиме Куманово како град на победи и на иднина.